Започна уредување на заборавена површина на улицата Тодор Чучков, со што ќе се овозможи истата да се користи како паркинг површина, која зафаќа околу 600 квадрати. За истата се одвоени финансиски средства од буџетот на општина Штип во вредност од 1 милион динари. Градоначалникот Јорданов посочи дека станува збор за тесно место во градот кое бара дополнителни паркинг позиции. Во Горно Мало, на улицата Тодор Чучков, се работи една заборавена површина. Се работи на истата за уредување, поставување на павер елементи и овозможување за истата да се користи како паркинг површина. Повеќе од 600 квадрати ќе бидат уредени во централното градско подрачје, имајќи во предвид дека станува збор за едно прометно место, тесно грло во градот, кое што бара дополнителни паркинг позиции. Инаку во изминатиот период се работеше на целосна реконструкција на улицата Корушка со поставување на првиот асфалтен слој, а веќе во наредниот период ќе се постави и вториот. Горно Мало, исто така се одвоени дополнителни милион денари од буџетот на општина Штип за уредување на овој паркинг простор кој што, како што напоменав, со годините наназад бил заборавен, неискористен, а паралелно на ова, по завршувањето со третирањето и уредувањето на овој паркинг простор, кој што се наоѓа веднаш позади зграда Промаја, ќе продолжиме со целосна реконструкција на улицата Иво Лова Рибар, која што води кон населбата или Стар Конак. Најпрво ќе се изврши замена на водоводната и канализационата мрежа, а подоцна и асфалтирање на површината, така да во наредните недели и во наредниот месец дефинитивно Горно Мало ќе се работи, ќе се уредува, ќе се реконструираат улиците кои што со години наназад биле заборавени, а оваа површина која што денес ја споделувам со јавноста, исто така е дел од оваа населба и ќе овозможи повеќе паркинг простор за местното население кое што живее овде, но и секако и за сите наши сограѓани кои што го користат центарот на градот. Се работи на неколку останати локации во Штип, со што се уредуваат улици и тротоари, влезови пред стамбени згради и слично.